Ова е Илинден на помешани чувства, затоа што сме среќни за празникот, но исто така и секој Македонец го допира она што во моментов се случува на Македонија. Тука на Пелинце, за жал, гледаме многу, многу малце луѓе, помалку од било кога, од Куманово, од Крива Паланка, од Старо Нагоричане, од Кратово, од Пробиште и под Скопје. Исто така, на денот на востанието на македонскиот народ, тука во Пелинце, ниту еднаш не беше спомнат македонскиот народ. Не беа спомнати Македонците. На денот на вториот Илинден од епопејата на народно-ослободителната борба, не беше спомната борбата против фашизмот во официјалните говори. Но Македонија продолжува натаму. Македонија е секое семејство, секој човек, секое катче и секоја населба што ја љуби Македонија. Живее Македонија, живее Македонија и Македонија повторно ќе се крене. Илинден е потсетник дека Македонците се борат за своите правдини, дека даваме порака кон сите граѓани на Република Македонија и едноставно дека Македонија не може да биде покорена. Македонија е слободна и сака да има она што го имаат и другите. Не се согласува на помалку, Македонија има свој идентитет, свое наследство и своја самобитност и слобода. Благодарам.